Шестгодишниот Јашар Мемедов е единственото првачево селото Селце. Наставата ќе следи заедно со учениците од второ, трето и пето одделение. Градоначалникот на општина Штип Илчо Захариев денеска на првиот училишен ден во новата учебна година ги посети учениците од ова подрешно училиште, кои лично му побараа да се изгради детско игралиште. За жал, за разлика од минатата година каде имавме 6 деца во прво одделение, сега имаме само едно дете. Но добро е што ова училиште функционира, бидејќи селото Селце е село каде живее мешано население, од турска националност, македонско население, имаме влашко население, имаме српско население. Учениците се комплетно турска националност. Имаме 12 деца вкупно, и тоа во прво, второ, трето и пето одделение, четврто за жал немаме, еден наставник. Захариев истакна дека како општина ќе инвестираат во училницата, а претходно реновирано училиштето, градено и изградено е спортско игралиште, а во самото село се инвестираше во нова водоводна мрежа, селски чешми, изградени се автобуски постојки и асфалтирани се скоро сите улици. Штипскиот градоначалник потенцираше дека ова учебна година нема да има проблем со бесплатниот превоз на учениците. Ние распишавме нов тендер. Тендерот треба да биде завршен на време. Сите ученици треба да добијат бесплатен превоз. Но доколку бидат понудени цени кои се надвор од секоја економска логика, ние ќе го поништиме тендерот, затоа што превоз по секоја цена нема да има. Минатата година се соочивме да речеме од одредени села во Плачевичкиот регион да имаме автобуска карта за едно дете 800-850 денара, што не е карта да речеме до Скопје, каде кошта многу поевтино. Ние од Радовиќ децата ги носиме некаде за помалку од 93 денара, а додека до Парналија и Кучица цената беше над 800 денара. Успеавме да најдеме решение за 300 нешто денари да ја преполовиме цената и да организираме превоз. Во изминатите години долгот кој го наследил Захариев од 500.000 евра е намален и сега општината за организирање на бесплатниот превоз има долг помалку од 100.000 евра. Тековните сметки за бесплатниот превоз учениците од Веле Свети Николе Лозово Пробиштип, Кучани, Биница, Карбинци, Зрновци и Радовиш, кои учат во регионалните средни училишта во Штип, редовно се исплаќаат.